Лозарите се во паника, бараат државата да прогласи елементарна непогода, а ова се причините зошто. Затоа што државата мора да прогласи елементарна непогода, затоа што они нешто си зборуваат по нивно дека тоа било болест. Не е оваа болест од немарност, да е убава годината ние да прскаме, а да не сме заштитари добри. Него ние прскаме девет пати, али од невремето си го направи тоа негото и затоа ние бараме елементарна непогода. Проблемот да биде потежок, винариите им ги нудат ланските откупни цени, изјави денеска за Телевизија Стар претседателот на Здружението Тиквешки лозар и член на Националната земјоделска мрежа Дане Јошев. Тој тврди, винариите ги нудат ланските откупни цени, односно 16,5 денари за Вранец и 14,5 денари за Смедеревка. Сега нудат цени 18 денара, 16 денара, од Смедеревката нудат 14,5, 14, 15 некои, а лани, пошто тие цени се ланските. Ќе бараме плюс од државата, ќе бараме од 5 денара на продадено килограм винско гројзе во винарија. Според лозарите, поголема поддршка е неопходна за да се покријат производните трошоци и за нив да не отидат во минус. Затоа државата треба да помогне. Производната цена оваа година да произведеме килограм гројзе не кошта од 20 до 22 денари. Прошлата година не кошта 17 денари производна цена, а сега не кошта од 20 до 22 денари. Фактички ние барем да, печалба ќе немаме, ама да достигнеме барем до производната цена, разбираш? На 18 плюс 5 ако дадат, да дадат 23, за тоа и бараме, а не да спечалиме нешто, него барем да ги покриеме производните трошкови. Бараме 25 дена, баравме 25 денари да биде Вранецот и 23 денари Смедеревката. За да не одат во минус, според лозарите, најоптимални откупни цени на грозјето за оваа година се следниве.